Почитувани со граѓани, почитувани граѓани од Крушево, од Бучин, Пустарека, Алданци, Светомитрани, граѓани од Саждево, Врбоец, Јакреново, Борино, Горно и Долно Дивјаци, Острилци, граѓани од Милошево, Норово, Пресил и Белушино, почитувани кандидати за советници, почитувани представници на коалицијата за подобра Македонија. Добра вечер! Добра вечер овде во Крушево, изворот на македонскиот непокор, од каде што вечерва ќе упатиме една јасна и недвосмислена порака за сите. Порака дека и во наредните 4 години заедно со вас ќе продолжиме неуморно да работиме за просперитетно Крушево и порака дека секогаш цврсто ќе стоиме и никогаш нема да отстапиме од бедемот за одбрана на нашата тетковина Република Македонија. Вечерва, како и пред 4 години, стојам тука пред вас со чист образ и чиста совест. Истиот тој Џорџи кој сите вие добро го знаете. Докторот Џорџи, градоначалникот Џорџи, работникот Џорџи. Човек од народ и за народ, човек кој во изминатите 4 години неуморно, посветено и одговорно ја извршуваше функцијата која вие му ја доверивте. Градоначалник на Крушево, најубавата општина во Република Македонија. Цврсто убеден дека за овој град вреди и треба да се жртвуваме, вечерва повторно стојам пред вас со крената глава и ја барам вашата доверба и подршка заеднички да продолжиме да го градиме Крушево. Ја барам поддршката од сите вас кои ја цените работата и трудот, од сите вас кои не се страмите од работа. Ја барам поддршката од еснафот, од чаршијата, од тутунарите, од работниците, од интелектуалците, од домаќините и сите оние кои држат до девизата дека од работа нема срамота, дека работата е бел образ и секогаш дава резултати. Почитувани, во изминатите 4 години со работа реализиравме повеќе од 130 проекти за Крушево и Крушевската општина. Во патната инфраструктура се вложени повеќе од 1 милион евра. Извршивме реконструкција на 27 километри регионален пат од стопанство Крушево Демир Хисар и поставивме хоризонтална и вертикална сигнализација. Извршивме темелна реконструкција на патниот правец Светомитрани Бучин во должина од 7 километри. Асфалтиравме улици во село Бучин и Врбоец во должина од 2 километри. Го уредивме, проширивме, осветливме влезот во градот и асфалтиравме главната сообраќајница и три споредни улици во градот во должина од 2,6 километри. Реконструиравме и поплочивме со бехатон плочки повеќе од 10.000 метри квадратни улици во Крушево и помалите населени места. Со посветено, одговорно и домаќинско работење, пристапивме кон решавање на содесени и одлаганите комунални проблеми на жителите на општина Крушево. Пред се, решавање на водоснабдувањето. Обезбедивме по природен пат доток на нови 5 литри вода во секунда од Бушова планина. Изградивме цевковод со должина од 9 километри од Студеншица до село Светомитрани. Поставивме водомери на јавна површина во 4 рурални населени места. Реконструиравме 1100 метри секундарна водоводна мрежа. Младите и спортот од секогаш беа во фокусот на нашето внимание. Изградивме повеќе наменско спортско игралиште, изградивме двоен терен за тенис, изградивме фитнес зона на отворено, изградивме фудбалски терени и повторно го активиравме фудбалскиот клуб Питогули. Го реализиравме проектот Крушево спортско лето со турнири во мал фудбал. Со реализација на сите овие проекти се заокружи формирањето на спортско-рекреативниот центар Гумења, место за рекреативен спорт, припрема на спортски екипи и развивање на спортски туризам. Изградивме нова спортска сала во Бучин. Изградивме нови спортски терени во Пресил и Норово.
Под мотото иднината останува на младите, реализиравме бројни проекти од сферата на образованието. Изградивме монтаж на училиште во Светомитрани. Реконструирани се и обновени средното општинско училиште Наум на Умовски Борче и двете основни училишта Никола Карево Крушево и Свети Кирил и Методи во Бучин. Прогласувавме и наградувавме првенци на генерација од четврто до деветто одделение. Додаливме стипендии за студенти од радливите категории граѓани. Општина Крушево со многобројните традиционални и нови манифестации прерасна во позната културна дестинација, место во кое може да се види, да се доживее духот на вековното културно наследство. Крушево беше град на културата 2014 година. Одржани се повеќе од 100 културно-уметнички збиднувања, настани за сечи вкус и секоја возраст. Покрај веќе традиционалните 10 дена, Крушево етноград, етносаем, топол културен бран, започна одржување на нови манифестации, Дискавер Крушево, Крушево будно, Крушевска бела ноќ, денови на влашката култура и ред други, кои сите заедно придонесуваат за промовирање на Крушево како посакувана туристичка дестинација. Спомен куќата на Тодор Проевски доби нови димензии, стана расадник на нови музички таленти. Се одржуваат музички работилници од познати музички виртуози, меѓу кои меѓународен фестивал за деца и младинци Еден идол и ред други настани посветени на ликот и делата на нашиот Тоше. Развојот на туризмот ја бележи посакуваната нагорна линија. Крушево се вброи во првите 10 топ светски дестинации за развој на активниот авантуристички туризам. Параглајдерството стана заштитен бренд на Крушево. Крушево стана место каде што се одржува светски куп во параглајдерство, европско првенство во змејарство, светско првенство во змејарство. Во изминатите години се одржани безброј надпревари од национален, европски и светски ранг. Крушево стана место каде се одржуваат фестивалите на отворено, Крушево Нискорија, Венин Крушево, меѓународен надпревар во Рорелски во Македонија, државно ридско првенство во велосипедизам и ред други настани. Да не заборавиме дека реконструиравме фасади на неколку староградски крушевски кучи, дека извршивме заштита и конзервација на иконостасот на црквата Свети Јован, обновена е надворешноста и внатрешноста на галеријата Никола Мартиновски, ограден е споменичкиот комплекс Илинден, целосно е реновиран и саниран музејот на Илинденското востание и реновирани се и други културно-историски споменици. Развојот на економијата беше и останува нашиот најзначаен приоритет. Главниот импут за економски развој на општината мора да произлезе од приватниот сектор, затоа што само тој може да создаде економска благосостојба и нови работни места на долг рок. Тргнавме со девизата Крушево да го направиме град за туристи, а не град од туристи. Пред се град со отворени нови работни места. Вложивме максимални напори за заживување на економијата и создавање на услови за отворање на нови стапански капацитети. И успеавме во тоа. Формиравме индустријска зона. Се јавија првите инвеститори. За само 4 години се отворени 3 стапански капацитети. Фалко, Цеке, Пет Летерс, а две нови веќе се на повидок. А на сета таа работа, на целиот тој труд, некој од страна гледаа се ир, игнорираа, се подсмеваа, негираа, за да на крајни срамни перде истите тие да застанат, да се сникаат со новите инвеститори, да прават списоци за партиски вработувања. Ама ако, нека се сликаат, нека се китат со туѓи перја, но барем ќе видат пример како треба да се работи во интерес на сите. Ние по тоа се разликуваме од нив. Ние работиме и отвораме работни места за сите, без разлика на партиската и националната припадност. Граѓаните на 15 октомври сепак ќе се сетат и ќе знаат да го ценат тоа кој ги постави темелите и кој овозможи отворање на тие стопански капацитети.
А тоа беше владата на ВМРО да помане и оваа локална самоуправа, нека не заборават. Почитувани, гледам нашите политички противници се радуваат и силата ја гледаат во отворање на нови партиски штабови. Ама ние се радуваме и силата ја гледаме во отворање на нови работни места. Тука е нашата сила. Нашата радост и нашата сила е во 260-те домови на луѓето кои работеа и ќе работат во секе. Нашата радост и сила е во домовите на 70 вработени во Фалко и нашата радост и сила ќе биде во домовите на идните вработени во Пет Летерс. Почитувани сограѓани, ние работевме и ќе работиме. Бевме, сме и ќе бидеме во постојана комуникација со граѓаните со цел од прва рака да ги дознаеме нивните потреби и да ги планираме нашите идни активности. Ние имаме визија и имаме подготвен план кој ќе донесе просперитет на Општина Крушево. Продолжуваме понатаму. Ќе извршиме реконструкција на патниот правец Криогаштани Крушево. Ќе извршиме асфалтирање на патниот правец Стопанство Алданци Норово. Ќе го изградиме локалниот пат Борино Житоше. Ќе продолжиме со асфалтирање на преостанатиот дел од главната улица во Крушево, како и со асфалтирање на делот од улица Кирофетак, место викано сред село до Сувенирка. Ќе реконструираме пристапната патека до Лерницата, како и пристапната патека до црквата Света Богородица. Ќе изградиме пристапни улици до спортските терени и Крушевското езеро. Ќе го асфалтираме просторот пред спомен кучата Тодор Проевски до гимназијата. Ќе ја поплочиме дел од улицата Питугули, дел од улицата 8 септември кај огледалото, како и други споредни улици во градот. Ќе ги уредиме тротоарите по Крушевските скали. Ќе продолжиме да работиме за подобрување на водоснабдувањето. Ќе го реализираме проектот за зафаќање на нови дополнителни 5 литри вода во секунда од Бушева планина. Ќе продолжиме со реконструкција на секундарната водоводна мрежа во Крушево, крак од резерварот до хотел Монтана и крак кон улица Никола Карев и Кирофетак. Ќе изградиме цевковод према село Саждево со можност за приклучок кон село Јакреново од регионалниот водовод Студеншица, како и ќе изградиме резервари за вода во село Борино и село Белушино. За подобрување на комуналната инфраструктура ќе изградиме канализациони мрежи во Бучин, Светомитрани и Норово. Ќе асфалтираме улици по 1 километар во Алданци и Саждево. Ќе реконструираме училишната зграда во Саждево, како и ќе изградиме спортски терени во Светомитрани, Саждево и Алданци. Почитувани сограѓани, во последно време некако премногу лесно почнавме да осудуваме, критикуваме и да ветуваме. Само тој што не сработил ништо не знае дека за реализација на било кој проект треба знаење, треба работа и треба време. Само празните ветувања и празните приказни доаѓаат веднаш. Тоа го имаме слушнато веќе. Ние знаеме како до реализација. Ние имаме програма. Ние имаме проекти. Ние имаме премногу љубов кон Крушево и имаме премногу желба по секоја цена да ги реализираме тие проекти. И токму таа преголема љубов и токму таа преголема желба да создаваме ќе даде резултати и ќе не однесе до нова победа. Нова победа за Крушево, нова победа за Македонија. Драги пријатели, ние го трасиравме вистинскиот пат. Продолжуваме понатаму. Ве поканувам на 15 октомври да излезете масовно и да гласате. Гласајте слободно. Гласајте со чиста совест и здрав разум. Гласајте за работа, за проекти, за дела. Гласајте за оние за кои на вистина мислите дека ќе донесат подобра иднина за вас и за вашите деца. А ние, припадниците на ВМРО, ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија,
тука по знамето на Крушевската република, по знамето со подадени и вкрстени раце, подаваме рака за секого. Вкрстуваме раце со сите оние кои го сакаат доброто на Крушево и на Република Македонија и ги каниме со зборовите на нашите прадедовци. Елате под бајракот за подобра Македонија. Елате под бајракот за подобро Крушево. Секогаш работа, секогаш Крушево, секогаш Македонија. Благодарам.